Виница е една од двете општини во државата кои први ќе добијат центар за активно стареење. Имено, постоечкиот дневен центар во село Истибања ќе биде преадаптиран за оваа намена. Искуството ќе биде преземено од Босна и Херцеговина, каде вакви центри веќе функционираат. А планот и програмата ќе ги работи искусен консултант оттаму. Тоа претставува исполнување на Мадридскиот план за активно стареење и заложбите на Министерството за труд и социјална политика, да ваквите дневни центри имаат план и програма кои што ќе ги инволвираат покрај, нели, нивното дружење, ќе им даваат многу можности за и активности кои што ќе бидат, нели, направени по имплементирање на овие центри за активно стареење. Освен во Виница, ваков центар ќе се отвори и во Чашка. Со цел негово побрзо ставање во функција, на заедничка маса седнаа виничкиот градоначалник Димитров, претставници од Министерството за труд и социјала и од Македонската платформа против сиромаштија. По донесување на планот за работа и адаптација на просторот, следуваат и други активности. Ќе направиме и една обука каде што и во Чашка и во Виница ќе бидат поканети покрај општините, значи центрите за социјална работа и граѓанските организации кои што функционираат на оваа територија, се со цел да ги објасниме како понатаму ќе функционираат овие дневни центри, како треба да се имплементираат овие протоколи за стандарди и квалитети на пружење на услуга. Првичниот состанок беше одржан во Виница, а се очекува наскоро да дојде и консултантот од Босна, со кој ќе се прецизираат сите натамошни чекори.